Крзнени производи, железарија, облека, чаеви, билки, туршии и што уште не. Секој четврток Тетовскиот женски пазар во Горна Чаршија е преполн со тезги на кои може да најдете буквално се. Тезгаџиите пак велат дека и покрај богатата понуда слабо се купува. Најмногу заработка имаат летен период, кога доаѓаат и печалбарите. Пазарот е тука слаб, али за да наоѓа, се што се наоѓа тука. Луѓето останале на улица и мора нешто да печалат за својата фамилија да ги одржуваат. Иначе за да се добие нешто, ништо нема, тоа да знаеш. Што продавате вие? Па јас ете железарија тука, за некои роби за луѓето што им треба за домаќинство, тоа. Секој четврток доаѓате? Па секој четврток. Нудиме крзно, производи од крзно. Тоа е се. Самостално работиме, сами ги изработуваме и тоа е. И како оди продажбата? Многу тешко. Многу тешко. Уникатни сме, ретко ова се наоѓа на пазарот, али многу слабо. Народот пари нема. Секој четврток доаѓате? Секој четврток. Од Куманово до овдека. И така. Летното време подобро е, странците доаѓаат со повеќе пари. Крзно си е крзно и така, од памти века пак се останува крзно и тоа е уникатно и тоа е. Па се патлижан, пипер, чај, фафарончиња, низе, тоа. Ова туршијата вие ја правите? Да, да, ми е, ми е. И како оди побарувачката? Па, некогаш иде, некогаш не иде, зависи. Народов нема пари. Секогаш доаѓате тука, секој четврток? Да, секој четврток. И тетовци велат дека кога сакаат нешто да најдат, доаѓаат тука, оти и цените се поволни. Некогаш само разгледуваат што се нуди, некогаш и купуваат. Све има овде, на овој пазар, Горна Чаршија, што сакаш, можеш да купиш. Се. Тоа. Од кога е пазаров овде? Пазаров е одамна, не е сега. Години, години, ама полно. Што сакаш, тоа да земеш. Ако има паре, све се најде. Ако нема паре, само се шета, се најде така да се губи време и така. Иначе има, има, се снаоѓа. Така. Што вие најмногу барате кога доаѓате овде? Па, ми зависи како кад. Некој стара нешто гледа, некој стара. Поволни работи? Да, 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 тако нешто има. Женскиот пазар во Тетово функционира уште одамна. Последниве години, поради зголемената понуда, бројни тезги можат да се најдат и по околните тротоари.